Како дел од проектот Граници без граници, финансиран од Европската Унија преку ИПА фондовите, а во реализација на Општина Битола и Општина Корча, вчера во галеријата во Корча, Албанија, се одржа изложба на копаничари од Битола. It is a special occasion, as I tell you, because we in Korča invite this time artists which ова е специјална прилика затоа што ние од Корча поканивме уметници кои направиле прекрасни парчиња уметност, копаници, традиција слична и од двете страни на границата. Името на проектот Граници без граници е повеќе од реализирано и исполнето во овие културни размени. Ова е културна размена меѓу Битола и Корча. Мислам дека проектот одлично напредува во областа на обуките со млади луѓе кои ќе се обидат да влезат во пазарот на трудот подобро и се надеваме дека ќе имаме поголем публицитет за двата града со издавањето на календарот на настани на три јазици, албански, македонски и англиски, а ќе имаме и DVD. Да се надеваме дека нашите два града ќе бидат привлечно место за туристи, сега и во иднина. Преку овој проект се отвораат границите. Да кажам дека чувствувате како да сте на гости кај комши и мислам дека овој проект ќе ги отвори повторно границите на начин на кој нашите баби, дедовци и прадедовци се среќавале, затоа што морам да кажам дека јас доаѓам од семејство во кое мојот дедо многу често доаѓал во Корча да тргува и сега мене ми е кеф дека сум овдека овој пат со културата. А културата е алатка и начин на кој најповеќе може да се отворат и границите и луѓето и да се запознаеме подобро едни со други, да се веруваме повеќе и да се сакаме повеќе. Копаничарите се представија со голем избор на дела. Ова изложба во Корча е 53-та изложба на Сдруженијето на копаничари од Македонија. Тука се изложуваме 10 автори, само од градот Битола, членови на тоа Сдруженије. Има околу 30 на дела од најразлични техники и мотиви. Една недела предходно во рамките на проектот во магазата во Битола се одржа изложба на уметниците од Корча.